Македонското револуционерно и национално-ослободително движење, раководено од Македонската револуционерна организација, создаде пантеон од херои и ја збогати македонската историја. Во непрестајната борба за слобода се истакнаа бројни водачи. Максимата на Захари Стојанов, водачот не се избира, тој се наложува, добива универзален карактер за сите револуционерни движења. Истакнатите водачи на македонското револуционерно и национално ослободително движење беа персонификации на самата суштина на ослободителната идеја – волјата за слобода. Меѓу нив се вбројува и ликот на македонскиот револуционерен водач, војводата Јане Сандански. Неговата родолюбива, слободолюбива и амбициозна природа, придружена со силна волја, ќе го турка се понапред и понагоре во револуционерното поприште. Сандански, својот однос кон животот, кон борбата и кон слободата, ќе го дефинира со својата мисла. Да живееш значи да се бориш. Поробениот за слобода, а слободниот за совршенство. И на Пирин планина во шумовите од предел, во местност кај што една погодна била за да одмори, да почине, тука била поставена засадата и веднаш отворен оган. 11 прострелни рани имал Сандански. Кога добил прострелна рана во главата и мозокот, и тога и дори починал. Јане Сандански е роден на 18. мај 1872 година во селото Влахи Мелничко во Пиринскиот дел на Македонија. Потекнува од земјоделско семејство. Неговиот татко Иван учествувал во македонското кресненско востание од 1878 година како знаменосец, односно заменик на главниот војвода. По востанието семејството било принудено преку турско-бугарската граница да се пресели во градот Дупница. Од својата 6-годишна возраст Јане живеел, растел, се школувал и работел во Дупница. По завршувањето на втор клас гимназија бил принуден да го напушти школувањето поради бедната семејна состојба и започнал да работи. Работел како чевларски чирак 2 години. Подоцна работел како молбописец, па како адвокатски помошник кај неговиот вујко. Како граѓанин на Кнежество Бугарија го ослужил војниот рок од 1892 до 1894 година во Кюстендил. На 20 години се стекна со војна обука и дори се здоби чин помлад офицер, што битно влијаеше понатаму во неговото дејствување како истакнат војвода на револуционерната организација. По завршувањето на неговото формално образование, Јане постојано читал и собирал лична библиотека со најразновидна обштествено-политичка литература од Маркс и Плеханов до Молиер и Мил. Во своето самообразование тој покажал голема упорност и постојаност, што му отворило нови видици. Димо Хаджи Димов го вовел во модерните за тоа време анархосоциалистички учења и долги години бил негов духовен наставник и учител. Иако се работувал со Димо Хаджи Димов, читал доста од социалистичката литература, Јане Сандански никогаш не станал социалист-анархист. Тој во својата револуционерна ориентација ја фаќа трасата на револуционер-демократ. Сандански, како граѓанин на Бугарија, бил наклонет кон либералната партија на Васил Радославов. Тоа му ја овозможила позицијата директор на окружниот затвор во Дупница. Јане Сандански во 1897 година бил многу активен и меѓу македонската емиграција во Дупница, каде со уште 7 други македонци го основал македоно-одринското друштво Младост. Друштвото имало за цел самообразование и дружење. 2 години бил председател на истото. Вклучувањето на Јане Сандански во македонското револуционерно движење започнува низ врховниот македонски комитет. Меѓутоа, тој за брзо време ќе ја промени страната откако ќе види дека тоа е институција
кое што е под контрола на бугарските политички фактори и насочена всушност против автохтониот и самостојниот карактер на македонското револуционерно движење. Така што неговото прво вклучување започнува во 1895 година како обичен четник при една врховистичка востаничка провокација во Македонија, која што е подржувана од бугарската влада, а целта на оваа движење е да се издействува меѓународно признавање на кнезот Фердинанд. Во текот на грчко-турската војна во 1897 година, под влијание на официрите, Сандански бил вклучен во вториот врховистички продор во Македонија. Во овие акции на територијата на Серскиот округ Јане бил ранет, пошто се заколнал: «Додека не дознам како стојат работите со делото, нема да станам ничие орудие». Навистина, за релативно кусо време тој се поврзува со Гоце Делчев и со Никола Малешевски. Гоце Делчев во тоа време е задграничен представник на Македонската револуционерна организација во Софија. Задграничното представништво има улога да собира материјална помош за потребите на македонското движење меѓу македонската емиграција во Бугарија и да го представува истото надвор од границите на Македонија, а особено во односите со врховниот македонски комитет. При тоа Сандански ќе свати дека постои разлика меѓу македонската емигрантска организација во Бугарија, која што е под раководена и насочувана од врховниот македонски комитет, и помеѓу македонската револуционерна организација во Солун, која што е раководена од централниот комитет. Согледувајќи ја таа разлика, тој отворено ќе се стави на страната на македонската револуционерна организација и ќе остане во наредниот период најдоследен бранител за нејзините принципи. Во Дупница ги запознали Крсто Асенов и Тодор Паница, со кои го формирал интелектуалното јадро на Серскиот револуционерен округ. Самиот Сандански кажува: «Во тоа време веќе бев доста осветлен за работите во Македонија. Од Малешевски дознав многу работи, а од друга страна и од Делчева, со кого за прв пат се сретна во 1899 година во Дупница, во мојот дом. Делчев добро ме просветли за целите на внатрешната организација. Тој беше дојден во Дупница по работа како представник на внатрешната организација. Јас веднаш разбрав дека Делчев навистина е човек кој што детално ја познава организацијата и нејзините работи». За Сандански, Гоце станал апостол, чија идеја како сенка ја следел до крајот на својот живот. Прифаќањето на стратегијата и тактиката од Гоце Делчев, кој имаше силно влијање на Сандански во раната фаза на неговото формирање како македонски револуционер, дека македонскиот народ може, дека Македонија се ослободи само со собствени сили на народот, без да се дозволува мешање од надвор на соседните држави. Синот на знаменосецот од Кресненското востание, следејќи ја идејата како и патеките на војводите од неговиот крај, многу бргу се возвишил во народен трибун и во заштитник на народот, кој од почит го нарекол и Пирински цар. Тој, иако млад во своите револуционерни активности, самиот ќе си го даде псевдонимот Старик, и со тој псевдоним ќе му се обраќаат и неговите соборци и соработници. Во 1900 година Јане бил испратен од Гоце Делчев за војвода во пограничните региони на Серскиот округ за заштита на организационната територија од врховистите. Серскиот округ е дел од административната територија на Македонската револуционерна организација, кој што го опфаќа крајниот источен и североисточен дел од територијата на Македонија. Тој започнува на југ од Драма и се движи на север се до бугарската граница, до Дупница, значи и до планината Рила, а неговата граница кон внатрешниот дел на Македонија, тоа е реката Струма. Значи станува збор за една огромна територија од Македонија, која што на исток и североисток граничи со Бугарија. Серскиот револуционерен округ, заради својата територијална позиционираност, бил изложен на чести навлегувања и влијанија на врховистичките чети. Сандански тогаш за прв пат ја игра и улогата на агитатор на Македонската револуционерна организација. Организатор, војвода, агитатор, онака како што
самиот Гоце Делчев назначил во замислата на Читничкиот институт. Затоа што токму таа институција која што се развива во рамките на револуционерната организација требала да има улога на подготовка на населението, пред се воспитување на народот во неговата сила, во неговата ментална матрица, оспособување на народот дека во одреден период ќе треба да се спротистави на османлиската, да речам, и војска, и управен систем. Интересно е да набележиме дека во оваа активност тој честопати ги канел врковистичките чети на јавни дуели пред селаните за да се одмерат нивните погледи, значи во една отворена дискусија, да се види што е разликата помеѓу едниот и другиот комитет. Летото 1901 година на 9-тиот Македоно-Одрински конгрес со избирањето на генералот Иван Цончев за подпредседател на Врховниот комитет се продлабочува конфликтот меѓу Серскиот револуционерен округ со Врховниот комитет. Врховниот комитет и покрај директивата на конгресот да биде од помош на ВМРО преку низиното задгранично представништво започнал сам да испраќа чети во пограничните околи на Кнежевството Бугарија. Ако ги следиме податоците, она што представува активност на Јане Сандански, сметам дека негов најголем непријател се врховистичките чети, а не османлиската војска. Во Серскиот револуционерен округ во 1901 година бил испратен и Гоце Делчев со цел да се заштити организационната територија од врховистичките посегнувања. Во интензивните соработки на Гоце Делчев и Јане Сандански, во нивните консултации, во нивните барања на разрешување на многу отворени прашања на Македонската револуционерна организација, меѓу кои е и прашањето нели за обезбедување на средства за организацијата, пред се за вооружување на организацијата, Сандански ќе дојде до идејата за киднапирање на една од позначајните личности кои во тоа време се движат на овие терени, американската протестантска мисионерка Елена Стоун. Во август 1901 година на патот кон селото Банско, мис Стоун се движела со својата придружничка Цилка. Придружничката Цилка, протестантка од македонско потекло, била бремена, а бебето го родила за време на нивното заложништво. Сандански со голема нежност кон новороденчето го нарекол късметче на четата. Ај да ми бидеш живо и здраво, детуле. Да пораснеш големо. На лице бело и црвено, како тетовско јабоко. Наснага Вита Ела Пиринска. Ова е приказна која што трае, речи си, половина година. Сандански во овој период неколку пати преминувал на територијата на Бугарија, за да ги зачува жените, но најдолго време се криел во источниот дел на Македонија, во Серскиот округ, при тоа полагајќи најголеми грижи за обезбедување на соодветни пристојни услови за двете заложнички. Оваа афера била вистинска драма која добила популярност во меѓународни рамки. Мислам, сушно се, првиот американски граѓанин киднапиран надвор од територијата на Соединетите Американски држави. И интересно е тоа што Соединетите Американски држави во овој период воопшто не сакале официјално тие да го платат откупот за Мистон, за да не сторат преседант и да не им се повторува приказната и на други места во светот. Меѓутоа, тие пак од своја страна сепак го поттикнале собирањето на доброволни прилози на територијата на САД за да се плати откупот. По неколку неуспешни обиди на турските официјални војски да ги ослободат заложниците и после преговорите водени преку посредници, на Сандански му били исплатени 14.500 лири. Парите со комисиска распределба од страна на организацијата во која земал учество и Гоце Делчев, во најголем дел били искористени за купување на оружје и муниција, необходни за водење на револуционерно-ослободителната борба. Мисто никогаш не ги обвине луѓето кој што ја киднапира, дури и проповедаше дека тоа се луѓе, борци за човекови права на територијата на Македонија
И дури во 903 година, кога во Македонија започна Илинденското повстание, самата Мистон идезе со еден проглас, апелирајќи до граѓаните на Соединетите Американски држави да застанат во одбрана на македонското револуционерно движење. Значи, станува збор на вистина за една голема добивка за македонското движење, за неговото популаризирање, а тоа се должи пред се на хуманиот однос на Сандански кон двете заложнички. По Горно-Джумајското востание од 1902 година Сандански продолжил со агитационата дејност меѓу населението. Тој смета дека Серскиот округ, со оглед на хаваријата кој што ја преживеа со Горно-Джумајското востание, е недоволно подготвен и во таа смисла со неговите приврзаници активисти смета дека овој округ, ако уште еднаш под неколку месеци се изложи на едно вооруженост протестување против османската власт, на вистина ќе доживе тотална катастрофа, нали, во поглед на разорување, палење на селата, бегање на населението низ Бугарија и така натаму. Сандански, по известувањето дека во Солун била донесена одлука за кревање на востание, доживеал големо разочарување. Ова известување морално не уби. Друго размислувавме за организацијата, друго агитиравме, а сосема друго излегуваше. Повеќе немав ни лице, ни срце да агитирам како порано. Им препуштав на момчињата да агитираат. Просто плачевме. Дури во спомените кои што се запишани од Милетич, спомнува Јане дека кога ја дознав одлуката, дека треба да се крева востание, јас бев неколку дена болен, вилицата ми беше в кочанета. На советувањето во село Каракој, Неврокопско, Сандански и со Гоце Делчев ги разменил своите размисли за востанието. Тие се согласили на терористички акции, но тие да бидат превземени само од четите и тоа по железниците и мостовите, акциите да имаат партизански карактер и да се одвиваат надвор од населените места. Серскиот округ во текот на август 1903 година одржал конгрес на кој што донел одлука сепак востаничките действија во Серскиот округ да започнат на празникот Крстовден. Јане Сандански исто така ќе почитува ориентацијата на Централниот комитет на Македонската револуционерна организација да во востанието четите на Македонската револуционерна организација влезат во соработка со четите на Врховниот комитет во време на востанието. Востаничкото движење во Серскиот округ е со пократок интензитет, со помали димензии, ако го споредиме со она што се случи во Битолскиот револуционерен округ, каде што востанието имаше масовен карактер, затоа пак таму беа најголеми последиците. Овде до поголеми раздвижувања дошло во Неврокопскиот и Разложкиот регион. Во време на овие востанички акции, дописникот на британскиот Daily News, Хейлс, кој се движел со македонските востанички чети, во еден од своите написи со трпнувачка симпатија за македонските четници ќе забележи. Расфрлани околу логорниот оган, тие луѓе личеа на банда разбойници, живописна група луѓе кои ја создаваат историјата, пишувајќи ја со своите пушки и со меч ја врежуваат врз лицето на времето. Тие личат на разбойници, но секој од нив е херој кој се бори за слободата, ја пролева својата крв за слободата, умира за слободата без да мисли на плаќање, без да се надева на наградување, без да очекува почести. Многупати цинично сум се подсмевал кога сум слушал крчмарски политиканти запалено да зборуваат за правата на човекот. Но тука не можеш да заземеш надмена поза, затоа што овие мажи не зборуваат. Тие се борат и со својата убеденост се обидуваат да го направат тоа што Европа со својата колосална малодушност не се осмелува да го направи. Македонската револуционерна организација за време на Илинденското востание и по него била погодена од многу загуби, така што биле потребни мерки за ревитализација на организационната структура. Обидите да се воспостави функционирање на Централниот комитет на организацијата не биле многу успешни и задграничното представништво во крајот на јануари 1904 година свикало советување на повидните кадри на организацијата во Софија. Тука доаѓа до израз поляризацијата на силите во однос на идната организациона поставеност. На една страна се нашол Јане Сандански со неговите соборци од Серскиот револуционерен округ,
кои што барале децентрализација на организацијата. На друга страна било конзервативното крило на организацијата, кое што се уште барало организацијата да го задржи стариот централизиран принцип на функционирање. Конзервативната струја, предводена од задграничните представници Христо Матов и доктор Христо Татарчев, се залагала да се зачува централизираната поставеност на Македонската револуционерна организација, како и предвостанието. Оваа струја се залагала и за избор на силен централен комитет од авторитетни личности кои што ќе можат да воведат ред и да го обноват целокупниот механизам на действувањето на МРО на целата организациона територија. И на овие неформални советувања се донесува една така наречена декларација за едното уредување на организацијата, да се донесе, всушност, нов устав, нов правилник на организацијата и да се ограничи моќта на Централниот комитет, всушност, да се воведе широка демократија во организацијата, почнувајќи од најниско ниво, па завршувајќи до највисоко ниво, до самиот Централни комитет. Тоа е едно ново струење во Македонското револуционерно движење и Јане Сандански ќе биде еден од најупорните застапувачи на таквото движење. Централниот комитет, согледувајќи ја својата незначителна улога, се самораспуштил. За надминување на постојаната состојба во текот на 1904-1905 година биле одржани повеќе окружни конгреси. Во Серскиот револуционерен округ, редовниот конгрес се одржал кон крајот на јули и во почетокот на август 1905 година во местноста Белемето на планината Пирин. Учествувале 34 делегати од сите околии кои констатирале дека организацијата во округот стои релативно добро и заклучиле да се применуваат демократските принципи во нејзиното функционирање. Новоизбраниот седумчленен окружен комитет, во кој влегува и Јане Сандански, имал за задача да преземе потребни мерки за кадровски промени за поголема ефикасност во действувањето на комитетите. И меѓу избраните делегати за Обштиот конгрес на организацијата бил избран Јане Сандански. Иако делегатите од Серскиот округ предлагале Обштиот конгрес да се одржи на територијата на Македонија, со што ќе се потенцира самостојноста и независноста на организацијата, сепак според предлогот на мнозинството од делегатите, конгресот, за да може да работи непречено, се одржал на безбедна територија покрај границата во Рилскиот манастир. Јане Сандански е еден од најупорните застапувачи на идејата за демократизација и децентрализација за време на Рилскиот конгрес, кој што се одржал во текот на октомври 1905 година. На тој Рилски конгрес, помеѓу другите важни прашања, исто така се разгледувало и прашањето за кои се виновниците за неуспешниот крај на Илинденското востание. Групата околу Јане Сандански барала ригорозни казни против Борис Сарафов и Иван Гарванов, кои што ги посочила како едни од главните виновници за неуспешниот крај на востанието. Борис Сарафов во предходниот период успеал да создаде своја фракција во внатрешноста на Македонија и со оглед на тоа што дозволил во Македонија да се инфилтрира една српска чета, а за тоа добил пари од српската влада. И токму затоа Сандански ќе го обвини Сарафов и ќе бара негово казнување. И токму кога тоа требаше да се разгледува во таа точка од дневниот ред, Сандански во договор со Ѓорче Петров стана и предложи да се заборават сите извршени дела на Сарафов и да се амнестира за се. Конгресот реши да не се прибегнува до осудување на лица и групи што се обвинети во нарушување на постојните наредби на организацијата преку својата дејност до 1 ноември 1905 година. Но ако такви лица и групи и после таа дата се обвинат за истото, ќе бидат повикани на одговорност не само за своите постапки, но и за своите стари злосторства. По едномесечно заседавање под председателство на Дамјан Груев не успеале да ги надменат идејните разлики и судирот меѓу двете теченија бил неизбежен. Сепак, Конгресот во своите решенија и во програмската декларација и во Уставот и правилникот на ВМРО го прифатил стојалиштето на мнозинската струја предводена од Пере Тошев. Таа се застапувала за децентрализација, демократизација на внатрешните односи и на принципот на изборност, за што речиси секогаш се залагал и Сандански. В
Веднаш по завршувањето на Конгресот, Сандански се враќа на територијата на својот округ и се залага за доследно спроведување на принципите на новиот устав, на новиот правилник на организацијата, која што од тогаш е преименувана како внатрешна македоно-одринска револуционерна организација. Неговите следбеници, поради таа негова ориентација, ќе бидат наречени санданисти и подоцна ќе бидат наречени и федералисти. Воспоставеното организационно единство не заживеало и не било можно во следната 1906 година да се одржи редовниот општ конгрес на организацијата. Револуционерните окрузи действувале сосема самостојно, со што федерализацијата на организацијата на некој начин станала реалност. При крајот на 1907 година се заострили односите на раководството на Серскиот револуционерен округ, предводен од Јане Сандански, со спротивната конзервативна струја во организацијата представувана од Борис Сарафов и Иван Гарванов. Нивната идеја е да се ликвидира Јане Сандански, и тоа во својот округ. За таа цел се одбрани блиски луѓе на Јане Сандански, станува збор за Михаел Даев, откако е откриен заговорот, Сандански го ангажира Тодор Паница, кој што исто така негов близок соработник, и тоа известно време се враќа во Софија и почнува да се дружи со Сарафов, со Гарванов, ветувајќи им дека тој ќе ја превземе улогата на екзекутор на Сандански. На последната средба, која што се случила во домот на Борис Сарафов, каде што присуствува и Иван Гарбанов, каде што тие му ги дават последните инструкции тој да замени да го ликвидира Сандански, на испраќањето на вратот од Кајнев, Тодор Паница во ист момент стрела со два револвера и ги ликвидира и двајцата. Од тој момент па натаму започнале крвавите македонски убиства внатре во внатрешната Македоно-Одринска револуционерна организација. Тие убиства особено ке доживеат свој зенит во периодот меѓу двете светски војни. Вообичаено се обвинува Јане Сандански дека го започнал расколот во македонското револуционерно движење, но ако пореално ги гледаме работите, ќе видиме дека на тој начин беше спречена неговата ликвидација. Од тогаш тој е ставен на црната листа на Бугарија, како човек непожелен, и било кога да го фатија бугарските власти се разбира дека ќе го ставија во затвор. Овие смртни пресуди били извршени без предходно одобрување на Централниот комитет на организацијата, што е опасен преседан со далекосежни последици. Сандански и окружното раководство почувствувале потреба и јавно да ја образложат оваа своја одлука и настапиле со две отворени писма. Убиените посмртно се обвинети за работа против организацијата и против македонското ослободување. Тие беа агенти на бугарската држава во организацијата, а Бугарија, како и другите две претендентски држави Србија и Грција, води политика на освојување на Македонија. Во тој период Сандански ќе заклучи: македонците треба да се борат без да се надеваат на туѓа помош, зашто оние што ќе дојдат да не ослободат, всушност ќе дојдат да не заробат. Во почетокот на 1908 година, пишува Тодор Попантов, во Кюстендил бил свикан друг така наречен Кюстендилски конгрес, на кој серчани не биле поканити и тие дури се осудени за убиството на Сарафов и Гарванов. Тука била донесена и одлука за исклучување на Серското окружно раководство од ВМРО, чии членови се сметали за непријатели на ВМРО. Тоа подразбирало дека тие можат да бидат убиени во секое време, на секаде и од секој член на организацијата. Така, зачестили обидите за нивно физичко ликвидирање и насилно отстранување од македонските револуционерно-ослободителни редови. Христо Матов прави узурпација на името на ВМРО, на внатрешна македоно-одринска револуционерна организација. За да се разликуваат луѓето кои што се од Серскиот округ, од Струмичкиот, од Солунскиот, од таа опција, а сметаат дека веќе треба на некој начин да бидат ангажирани во она што се случува во империјата, тие заедно се согласуваат да се одржат едно собирање.
Туку учествувале Јане Сандански, Александар Буйнов, Чудомир Кантарджиев, Ѓорги Скрижовски, Христо Чернопеев, Павел Делирадев, Таската Спасов Серски, Стоју Хаджиев, Тодор Паница, Ѓорги Казепов и други. Дејците од овие три окрузи ја формирале новата фракција во организацијата и ја нарекле Македоно-Одринска револуционерна организација. Новата организација била поврзана со личноста и делото на Јане Сандански. Моро се ориентирала кон продолжување на борбата со легални средства. Во програмата на Моро се изложени и идеите за федерацијата. Појавата на овие идеи се поклопува со еден речиси романтичен период на одушевување поради појавата на младотурската револуција. Јане активно ги поддржувал настојувањата на младотурците за демократизација и модернизација на државата. Јане Сандански сметал дека новиот политички момент бил поволен за квалитетна преориентација на борбата на македонскиот народ. Верува дека во оваа револуција има можност за издвојување на Македонија како посебна политичка единица. Исфарлената парола за слобода Хуријат и еднаквост меѓу сите граѓани извршила силно влијание и придонела револуцијата со симпатии да биде прифатена кај населението. Со ослободувањето на политичките затвореници бил постигнат уште поголем ефект. Август месец 1908 година, користејќи можноста на законот дека може четите да се легализираат, тој првин се спушта во Неврокоп, значи се легализира и држи говор да ги оправда младотурските револуционерни настани и да бара една поширока политичка платформа или организираност на населението. Се спомнува во документите дека се обратил пред 15.000 луѓе во тој град. Потоа тргнал за Солун за да разговара со нив. Таму бил свечено пречекан и примен лично од водачот на младотурците Енвер Беј. Сандански преговарал за формирање обединета македонска држава во рамките на Турција. По неговата програма значајно место заземало и аграрното прашање. Следниот ден, 18 јули 1908 година, Јане Сандански објавил манифест до сите народности во империјата. Веднаш по револуцијата, значи, сега заинтересираните Србија, Бугарија и Грција, многу мутно, многу внимателно следаја процесите што се случува во Отоманската држава, но и однесувањето на Сандански како најкрупната личност македонска револуционерна, која што цврсто обстојуваше на одбрана на територијалниот интегритет на Македонија. Дури и австрискиот конзул соопштува дека младотурците не можеа да си дозволат да не го имаат Јане на своја страна. Влијанието, идејата, постапките, манифестациите на Јане се навистина суштинско значење, барем во конкретниот политички живот, барем на Македонија. Во Солун се сретнал со познатиот српски комедиограф Бранислав Нушиќ, кој го интервјуирал Сандански за белградска политика. Животот на малите народи е во никакви услови. Бугарија и Србија досега греше што се раководеа од своите најнужни интереси. Нивната главна цел не беше слободата на овој народ овде, туку нивните себични интереси за проширување на нивните држави. После овие случувања, тие ќе останат таму каде што се, а ние овде ќе си правиме татковина. Нушиќ му поставил едно провокативно прашање кое сугерирало дека амнестијата и за него и за Паница важела само во границите на Турција, па се интересирал дали во такви околности тие би смееле да отидат во Бугарија. Сандански одговорил: «Во Бугарија не смеам да одам, но и не ми треба. Тука е мојата татковина». Во почетокот на август 1908 година во хотелот Енглетер во Солун биле одржани неколку заседанија на дејците од Моро: Јане Сандански, Димо Хаджидимов, Димитар Мирасчиев, Кола Харлаков, Ангел Томов и Павел Делирадев, на кои ја составиле проект програмата и декларацијата на Моро. Крајната редакција на овие документи ја направил Сандански. Како ретко која личност, Сандански беше намета не само на врховистичките структури, туку исто така и на бугарската влада и на бугарскиот кнез.
Всушност, обидите за атентат врз Јане Сандански една година подоцна од убиството на Гарванов и Сарафов се резултат на обидите на приврзаниците на Сарафов и Гарванов да се одмаздат за екзекуцијата изречена од Јане Сандански. Во подготовките за одржување на Конгрес на Моро на 24 септември 1908 година во Солун бил извршен неуспешен атентат врз Сандански од страна на врховистот Тано Николов. Јане Сандански бил погоден на две места, во вратот и во еден дел од телото пониско. Меѓутоа, за негова среќа не бил погоден во местата каде што можел веднаш да подлегне на раните од револверските истрели. По неполна година било напуштено и името Моро и организацијата се трансформирала во легална политичка партија под име Народна федеративна партија. И на тој начин се легитимира пред главотурскиот таа власт, новата власт, како револуционер кој што се сообразува со новите промени што настанаа во Отоманска држава. Партијата во својата програма предвидувала Турција да се реформира како источна федерација и да се образуваат самоуправни вилаети, Македонија, Албанија и Арменија, кои ќе имаат своји представници во турскиот парламент. Десницата на ВМРО се обединила околу сојузот на бугарските конституционни клубови, основан во Солун како легална политичка партија. И во НФП, основана од Сандански, се случил расцеп на две големи групи. На една страна ќе биде Димитар Влахов, на друга страна ќе биде Јане Сандански. Неколку месеци по основачкиот конгрес од неа се отцепила и трета група на чело со Христо Чернопеев. Овие состојби го помогнале само ликвидирањето на НФП, а незините водачи, како што ќе каже и Сандански, останале како генерали без армија. Сандански не се помирувал со ваквите состојби и му напишал на својот другар Александар Бујнов: «Необходна е средба на Серчани, на која ќе се разгледа создадената ситуација, бидејќи ние сме тесно поврзани со тоа движење и не баш лесно можеме да се откажеме од него». Јане Сандански во 1909 година ќе организира и поголем број на македонски доброволци кои што ќе заминат во Цариград во оној момент кога султанот се обидел да изврши преврат и да ги симне владотурците од власт. Значи, тој се става на потполно располагање и во услуга на владотурците и некаде со околу 2000 македонски доброволци, некаде се спомнува 2000, некаде 1200, заедно со Тодор Паница, со Христо Чернопеев и со редица други македонски војводи од тој регион учествуваат во големиот поход на Цариград, кога всушност е детрониран султанот Абдул Хамид II. По тој повод, Сандански објавил проглас до македонскиот народ и неговите борци, осудувајќи ги внатрешните и надворешните противници на младотурците. Меѓу другото, во прогласот на Сандански се вели: «Бидејќи младотурската влада нам ни даде полна слобода на работа и на народен развиток, ние сме должни да се бориме против непријателите на слободна и нова Турција. Грците сакаат враќање на стариот режим во Турција. Со Кралството Бугарија веќе одамна раскрстивме и сите наши надежи за одржување на нова состојба на слобода и уставот лежи единствено во денешна Турција». Кога се случува тоа действување на таа групација заедно со Јане, треба да спомнеме и дека во исто време делува и Мустафа Кемал Ататурк во истиот период. Фактички во исто време се случуваат две значени личности од поновата историја да действуваат во иста насока. Но при крајот на 1909 година, врз основа на изгласаниот закон за здружување во младотурскиот парламент, престанале да постојат Народна федеративна партија и конституционите клубови. Особено е многу лош законот што 1910 година младотурците го носат за разоружување на населението. Буквално тој закон ним им е како подлога за пресметување на се оно што нив им фигурирало или им значело непријател. Јане Сандански успеал да го спречи разоружувањето во својот район и превзел чекори да го заштити македонскиот народ во својот округ. Неговото непомирливо држење кон оваа акција ги вознемирило младотурците. Според еден српски дипломатски извор, собрал 1200 пушки во близината на Мелник, ги затворил во еден магазин и не ги предал на власт.
Магазинот бил чуван од негови луѓе, а турската власт немала храброст да ги нападне и да им го одземе оружјето. И само една година по првиот неуспешен атентат над Сандански на 14 август 1909 година бил направен втор неуспешен обид за негово ликвидирање, повторно во градот Солун. Со него били и серчанецот Стоју Хаджиев и учителот Анастас Митрев. Различни се предпоставките за тоа кој пукал во тие моменти, но едно е сигурно, Јане Сандански повторно бил ранет и уште еден од неговите соборци. Пресудата во Кюстендилскиот конгрес го демнела постојано. Не беше само Јане како фигура опасност. Опасност беа неговите идеи кои што можеа да абсорбираат голем дел од македонското граѓанство, па и работништво, па и селанство, и една друга конјуктура да се создаде во Македонија. По предавањето на еден формален ултиматум за реформи во Македонија под услови неприфатливи за Турција, на 18 октомври 1912 година владателите на Србија, Бугарија и Грција и објавиле војна на Турција. Во неа учествувале и македонците. Бугарските власти пристапија кон организирање на македонските револуционери да ги стават во функција на својата политика и тие веќе се подготвува за создавање на така нареченото македонско ополчение. Во проценка на ситуацијата како да се однесува Сандански, друго решение се разбира не гледаше, а пропагандата во балканските држави, посебно и во Бугарија, дека балканските држави се сензија за ослободување на неослободените браќа на липот власта на Отоманската држава, единствениот избор беше да учествува во војната. Како и поголемиот дел од македонски револуционери очекувал дека ќе се случи ослободување на Македонија и дека Македонија ќе добие автономија или независност во низините етногеографски граници. Тој со својот целокупен капацитет и со своите соработници ќе дадат поддршка и како предходници, и како разузнавачи, и како директни учесници, нели, во борбените активности на страна на бугарската армија. Тие најактивно учествувале во борбите против турската војска во Свети-Врачко, Мелничко, Рупелската теснина, Димирхисарско. Центар на Серскиот револуционерен округ бил Мелник, а главен раководител Јане Сандански. Неколку дена пред да пристигне бугарската војска, Сандански веќе го имал ослободено градот Мелник и имал воспоставено привремена управа на градот. Задача на серските чети била да и помагаат на бугарската 7-ма рилска дивизија при низиното преминување низ долината на Струма на пат кон Солун и да се снабдува со храна една голема сојузничка армија која се движела низ реонот, опустошен од турците кои што отстапувале кон југ. Јане Сандански одржувал врска со командирот на 3-та бригада генерал Мајор Георгиев и неговото име се споменува во многу од рапортите на генералот. Во една телеграма генерал Георгиев вели: «Се трудиме да ги искористиме местните средства. Сандански ни доставува по 5000 леба на 24 часа. Каква огромна предходна подготовка на теренот имал направено Сандански за да може на 24 часа да доставува по толково количество леб на бугарската војска?» Многу интересен момент од действувањето на Јане Сандански и неговите истомисленици е моментот кога Јане Сандански заедно со неговата чета влегол во ослободениот од турците Солун. Како предходница на 7-та рилска бугарска дивизија стигнал до Солун, во кој влегол на ден Митровден по предавањето на градот на грците од страна на Таксим Паша. Следниот ден во Солун влегла и 7-та рилска дивизија. Тој е првиот и единствен македонски револуционер кој што со оружје во рака, вооружено со своја чета, влегол во градот Солун. Според Јане Богатинов, еден од другарите на Сандански на банкет приреден од генералот Тодоров, на кој присуствувале и други санданисти на здравицата која се држала за ослободувањето на Македонија и незиното приклучување кон Бугарија, Сандански наздравил со зборовите: «Пијам за слободна и автономна Македонија
за која се бореа и дадоа скапи жртви обединетите балкански народи. Веднаш потоа, околу него почнале да звечкаат сабијите на бугарските офицери, кои што се заканиле дека за зборот автономија на Македонија ќе сечат јазици. Веројатно и на него му станало јасно дека слободата на Македонија се уште е една далечна мечта за македонските револуционери. Втората балканска војна се водела меѓу Бугарија од една страна и Србија, Грција и Црнагора од друга страна, во која се помешале Романија и Турција против Бугарија. Војните действија започнале на 16 и 17 јуни 1913 година. И во втората балканска војна Јане Сандански ќе земе активно воено учество, пак на страната на бугарските воени сили. Сандански, заедно со неговите соборци, соработувал со командирот на 7-та рота од 57-миот пешадиски полк, поручникот Зографов. Она што ќе се случи 1913 година, фактички е само на некој начин решавање на македонското прашање, но не како што го замислувале луѓето од просторот на Македонија, туку онака како што сметале големите сили. Букурешкиот мировен договор на 10 август 1913 година и стави точка на целоста и единството на Македонија и на македонскиот народ, но не и на борбата на македонците за обединување и слобода. Балканските војни всушност се пораз на идејата за автономија на Македонија, пораз на идеалите на многумина македонски дејци кои што дотогаш вложиле огромен дел од својата енергија. Тоа е пораз, морален пораз и за Јане Сандански, во услови по поделбата на Македонија тој морал привремено да се помери со состојбата. Сандански со своите приврзаници во парламентарните избори спроведени по Балканската војна решиле да застанат на страна на Демократската партија во Бугарија, која што била во опозиција. Бугарскиот парламент во 1914 година го донел законот за амнестија по убиството на Борис Сарафов и Иван Гарванов. Ова прашање сега било од суштинско значење за Сандански и другите серчани. Во периодот пред почетокот на Првата светска војна, Јане Сандански, кој што бил легален граѓанин на Бугарија, се залагал заедно со неговите соборци да се приклони на страната на бугарските опозициони партии кои што биле против влегувањето на Бугарија на страната на централните сили. Во тешките денови од почетокот на Првата светска војна, бугарските империалистички и реваншистички сили развиле голема политичко-пропагандна активност меѓу македонците во Пиринска Македонија, меѓу македонската емиграција и меѓу бегалците за мобилизација во бугарските воени единици. Во тоа им помогнали и силите од десницата на ВМРО, начело со Тодор Александров и Александар Протогеров, кои биле проавстриски и прогермански ориентирани. За разлика од нив, бугарската граѓанска опозиција кон која биле наклонети Сандански и неговите следбеници, имала проантантини ориентации. Револуционерите од така нареченото лево крило на МОРО, собрани околу Јане Сандански, не само што ја согледувале и обмислувале новосоздадената трагична положба на македонскиот народ по балканските војни, туку направили и конкретни обиди да ја запрат таа освојувачка и антимакедонска провокативна акција и реваншистичка војна. Фердинанд да биде ликвидиран и новиот режим во Бугарија да биде прокламиран во името на народовластието и против империалистичката војна. Најголемо изненадување им било реагирањето на екзархот Јосиф I, кој ги набројил лошотиите кои Фердинанд и ги нанел на Бугарија и на крајот рекол: «Благословена да е раката која ќе го кутне Фердинанд, кој ќе го стори тоа ќе биде најголем благодател на Бугарија». Дури бил подготвен и атентат врз бугарскиот цар Фердинанд и во тој атентат требало да учествува и Јане Сандански. Започнале прогони и затварање на поддржувачите на оваа идеја. Сандански беше постојано следен од тајните служби на бугарската држава, дури од цивилните власти. Секаде се следеше каде тој се движи на просторот на Бугари. Цело време престојува на територијата на Серскиот револуционарен округ, при тоа засолнувајќи се честопати и во рожденскиот манастир. Во моментите кога Сандански сам
без никаква придружба, одел кон градот Невро. Во близина на местноста Блатата на Пирин планина, неочекувано од заседа кон Јане Сандански започнале да бидат испукувани истрели. Сандански паднал од неговиот конј и во тие моменти си ја скршил раката. И во таква ситуација тој успеа да најде засолниште, да го извади со од пиштол и повеќе време, долго време да се брани. 11 прострелни рани имал Сандански. Смртната рана ја добил кога добил прострелна рана во главата и мозокот. И тога и дори починал. Јане, по наредба на Фердинанд, бил убиен на 21 април 1915 година во подножието на планината Пирин, на патот меѓу Мелник и Неврокот. Неговото тело подоцна било пронајдено од луѓе кои што со караван поминувале во овој дел. На неговото погребение во рожденскиот манастир присуствувале околу 3000 луѓе, приврзаници, пријатели, почитувачи на делото на Јане Сандански. Тоа е еден од најкрвавите акти во тој временски период кој што оставил длабоки траги во македонското револуционерно движење и кој што за жал ги поттикнал и понатаму крвавите пресметки во македонското револуционерно движење. Децени и години по смртта на Јане Сандански, идеите на Сандански биле присутни во пиринскиот дел на Македонија. Тоа особено било интересно и преточено дури и за време на Втората светска војна, кога Народно-ослободителното движење во пиринска Македонија постојано се повикувало на идеалите на Јане Сандански, дури и вооружени формации и вооружени одреди го носели името на Јане Сандански. Неговото дело и неговите идеали ги продолжија неговите следбеници санданиците во нови услови, во ново време. Едно од редките имења кај македонските револуционери кое што е нашироко прифатено на целата етногеографска територија на Македонија. Неговото име го носат населени места, училишта, други институции. Неговиот лик стои преку различни уметнички изрази пред очите на широките народни маси. Затоа, впрочем, сведочат и голем број на народни преданија, песни кои што македонскиот народ ги испеал во негово име и во негова чест. Неговиот лик ќе остане трајно врежан во колективната меморија, во културата и традицијата на македонскиот народ.